Драги патници, поради неуспешно слетување во Брисел, се враќаме за Скопје. Да се подсетиме на безбедносните протоколи. Додека чекаме да завршат семејните кушкања во контролата на летање, имате ретка можност да ги погледнете најскапиот кидески автопат и најбавната железница во светот. Ви благодариме што ја одбравте Коалиција Airways. Ни беше задоволство да ве вратиме назад. Одлуката е твоја. Среќна 13-ка.